Талир е голема сребрена монета кована во раниот модерен период. Кајна се имена предмет на поранешното специјално јавно обвинителство поделен во два дела за финансирањето на ВМРО ДПМН и за изградбата на нејзиното седиште. Судскиот процес за седиштето Талир 2 е во завршна фаза. Обвинението го застапуваат Љубомир Лапе и Ленче Ристоска. На завршните зборови минатата недела, обвинителот Лапе 3 часа објаснуваше дека доказите наведуваат на тоа дека Никола Груевски и Кирил Божиновски преземале незаконски действија за да се изгради новата партиска централа. Па уште со објавата на јавниот оглас од страна на обвинетите Груевски и Божиновски оставен е простор за незаконско финансирање на политичката партија ВМРО ДПМН и стекнување во собственост на имот кој согласно закон политичката партија не ни можела да го стекне. Вака некогаш изгледаше партиското седиште на ВМРО ДПМН во центарот на Скопје, познато како Жолтата куќа. Од неа остана само оваа плоча, откако ВМРО ДПМН го купи државното земјиште за 110 евра по квадрат или вкупно 130.000 евра и изгради бел неокласичен објект со милионска вредност. Со скандалозните измени на деталниот урбанистички план за Мал Ринг, ВМРО ДПМН од позиција на власт успеа петкратно да ја зголеми бруто развиената површина на градежната парцела и во соинвеститорство со фирмата Бетон тргна во изградба на седиште и хотел. Ние, како теорија на случај, бидејќи се уште нема пресуда, сметаме дека политичката партија ВМРО ДПМН влегла во деловен однос со друго правно лице, со кое што и не смеела да влезе. Со првичниот проект на ВМРО ДПМН требало да и припаднат 43% од изградената површина. Но кога во 2013 го подпишале договорот со Бетон, наместо 43% ВМРО ДПМН добила околу 37% од целиот објект. Разликата помеѓу тие 43 и 37%, значи околу 6%, ја пропишуваат дека ќе се договараат дека ќе ја надоместат во финансиски средства и тоа по за нас чудовнидувачки 3400 евра квадрат, во кој квадрат е вклучен, во која цена е вклучен и гаражен простор, што е мислам целосно не пазарна вредност. Парите од Бетон легнувале на партиската сметка на рати. Потоа ВМРО ДПМН купувала недвижнини низ цела Македонија. И од тие причини сметаме дека таа имотна корист, која што била околу 2.150.000 евра, се трансформирала во недвижен имот, конкретно прецизиран во обвинението и кој што и претходно беше замрзнат имот. И од тие пари, од тие причини за тој имот, сметаме дека е посредна имотна корист трансферирана во недвижен имот и за таа имотна корист бараме конфискација. Освен конфискација на партискиот имот ширум државата, обвинителството бара одземање на централното партиско седиште. Но дали е тоа можно? Во имотниот лист за седиштето на ВМРО ДПМН е запишана хипотека во полза на Комерцијална банка во износ од 3 милиони евра за кредит што го подигнала партијата. Хипотеката од 2016 година, односно пред да се отвори предметот Талир 2. Ако судот одлучи како што бара обвинителството да се конфискува објектот, се отвара дилемата кој ќе има предност во побарувањето, државата или банката. Свеше примерот со предметот Труст и неможноста државата да наплати 17,2 милиони евра од трансмет на Сеат Кочан, од и предност имаа доверителите, меѓу кои банка. Одлука која минатата недела ја аминувал и Врховниот суд, а ја објавија колегите од емисијата Код на ТВ Телма. Врховните судови ги оправдуваат одлуките на пониските судови, дека недвижниот имот, опфатен со хипотеките, ако е и предмет на конфискација, не е имот кој е предмет на кривично дело и дека не е докажано оти со тој имот е сторено кривично дело. Обвинителот Љубомир Лапе смета дека иако се слични, не може да се влече паралела меѓу случаите Талир 2 и Труст. На мене и на колешката Ленче Ристоска ни беше позната околноста дека имотот е ставен под хипотека. Ја имавме предвид и истата како документ беше изведена во фаза на дополнение на доказна постапка. Во компарација на сличностите дали има со предметот трансмет, слично е, меѓутоа и не е исто.
Во предметот Трансмет, колку што се сеќавам, бараме бруто конфискација на имотна корист во износ од околу 17 милиони евра, додека во предметот Талир 2 бараме одземање на предмет кој што настанал од кривично дело. Но според Дарко Аврамовски, истражувач на коалицијата Сите за правично судење која ги мониторира предметите на поранешното СЈО, обвинителите требало да обрнат внимание на членот 541 од Законот за кривична постапка, каде меѓу другото се вели дека правните дела склучени по извршување на кривичното дело, а со намера да се намали вредноста на имотот што е предмет на конфискација, се неважечки. Аврамовски смета дека банката требало да учествува во кривичната постапка за да се слушне и нејзината верзија и евентуално да се заклучи дали хипотеката е ништовна или не. Може да биде конфискувано и можат да бидат оспорени и хипотеките на третите лица, правата на третите лица во случајот хипотеката на банката. Меѓутоа, третото лице мора да му биде дадена можност да учествува во постапката и да ги заштити своите права. Тоа е процедуралната гаранција која што е дел од оној баланс кој што го кажав помеѓу заштита на индивидуалните права и заштита на колективните интереси на општеството. Хипотетички таква разлика постои, меѓутоа повторно и овдека не е активиран членот 541 од ЗКП. Одлуката на судот за замрзнување на имотот на ВМРО ДПМН е од 2018 година. Од Комерцијална банка велат дека кога во 2016 е воспоставена хипотеката, партијата имала чист имотен лист за седиштето без никакво оптоварување. Ако дојде до конфискација, банката нема дилеми кој е во предност за наплатување. При тоа укажуваме и на начелното правно мислење на Врховниот суд од општата седница одржана на 9.7.2021 година, според кое решението на надлежен суд за привремена мерка со која се забранува отуѓување и располагање со одредена недвижност или подвижна ствар не представува пречка и не може да се смета дека надлежниот извршител постапил незаконито при спроведувањето на извршувањето во постапката за реализација на договорот за залог склучен пред донесените решенија за привремена мерка, кој договор има својство на извршна исправа. Значи, во оваа смисла да заклучиме. Хипотеката на Комерцијална банка е воспоставена на 7.12.2016 година, односно 2 години пред донесувањето на решението за привремената мерка. Хипотеката над конкретниот имот е ставена пред поднесување на обвиненијата, што значи дека ќе треба да се докаже дека постоеле некои објективни пречки поради кои не можело уште од почеток на постапката или во рамки на првостепената постапка да се оспори ова правно дело согласно Законот за кривичната постапка. Така што искрено не би знаел како би се одвивала постапката понатаму. Видовме и во рамки на предметот Трус дека овие постапки можат да бидат доста непредвидливи и дека можат да излезат разни проблеми во одење практично во постапките, така што стварно не би сакал да шпекулирам нешто повеќе во однос на ова. Абелиот дворец се уште е активна централа на ВМРО ДПМН. Според обвинението, само влезната врата чинела 8.500 евра. Биле инсталирани и балистички плочи, отпорни на куршуми, дабов паркет од прва класа, фитнес центар и скапа техничка опрема. Актуелниот партиски лидер Христијан Мицкоски пред 4 години изјави дека ако добијат соодветна понуда, би го продале или изнајмиле објектот. Изјава по која СЈО успеа во барањето да го замрзне имотот на ВМРО ДПМН. По однос на ставот на председателот Мицкоски, можам да потврдам дека останува непроменет, дека правдата мора да биде неселективна и треба да важи подеднакво за сите. Но доколку власта цени дека со ова ќе направи штета на ВМРО ДПМН, можам да им порачам дека ВМРО ДПМН не е имотот, ВМРО ДПМН е народот на Македонија. По обвинителството, завршни зборови за случајот Талир 2 утре треба да изнесе одбраната, пошто се очекува првостепена пресуда за уште една 3-годишна судска сага.